Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Трковски, сега да го коментирате Гюзелов, а и нова прашањето што беше поставено. Па да, интересно прашање, онака како што е напишена одредбата од членот 102 во истиот закон, е преригорозна, меѓутоа непочитувањето на самата одредба значи фактички злоупотреба на буџетски средства, односно сторување на одредено кривично дело несовесно трошење на буџетски пари и има елементи на неколку кривични дела. И треба да внимаваат носителите и вршителите на јавните функции да не ја прекршуваат ова одредба. Инаку, одредбата е преригорозна по мене и треба да се изврши измена на одредбите од тој закон, со цел, кога се пишува одредена одредба во законот, треба да се води сметка за целисходноста на самата одредба. Значи, кои последици и за што се пишува таа одредба, што треба да постигне законодавецот со пишувањето на таа одредба. Овде, веројатно, преригорозно се пристапило кон ограничување на трошење на јавните средства на локалните самоуправи конкретно, меѓутоа требало да се размисли малку дека и тие имаат одреден јавен интерес кој што треба да го представуваат, треба да водат сметка за нивното транспарентно работење, нивната отчетност и така натаму, и треба прецизно да се дефинираат сумите, средствата на трошење од буџетот на локалната самоуправа, да не се доведиме во ситуација кога повеќе од пола приливи на средства во медиумот се од јавен, тоа што не е приватен медиум, да се ограничи квантумот на средства и прецизно да се дефинира трошењето за која намена. Само тогаш можеме да го оствариме тој интерес. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.